Тоа беа вестите, домашните вести, вестите од регионот и од светот, а како што споменав на самиот почеток на емисијата, издвојуваме минути за актуелните политички случувања во земјава. Со мене во студиото е Боријан Гюзелов, политиколог. Добро утро, добро утро. Благодарам што се одзвавте на поканата. Навистина мислам дека овој период имаме многу теми, особено на политичка сцена за која што се разговара. Она што е во фокусот деновиве е секако изјавата на ставот на премиерот Мицковски во делот нели на преспанскиот договор и во делот на договорот за добрососедство со Бугарија. Идентични пореки добивме од Атина и од Софија да се почитува преговарачката рамка, а договорот дека е ерга омнес. Но од друга страна имавме токму во телевизија 24 првото премиерско интервју на господинот Мицковски, каде што вели дека има начини за менување на преговарачката рамка. И во делот, нели, ова засега директно за нели ставовите со Бугарија, од друга страна и со договорот од Преспа. Што мислите, има ли реална можност за ова и колкава цена би требало да се плати за едно вакво делување сега? Ова е сосема друга насока од она што беа можеби предизборни ветувања и ставови. Мислам дека суштинско предоговарање со Бугарија не е возможно во овој момент. Мислам дека повеќе целат премиерот најави некои три креативни решенија, но не ги образложи. Да. Мислам дека повеќе се цели кон некакво символичко редоговарање, нешто да добиеме ние плюс од Бугарија, со што она фраза «не правиме уставни измени под бугарски диктат» би се омекнала, би се намалил тој, условно кажано, бугарски диктат и, бидејќи предходно имаат најавено дека немаат против внесување на бугари или на други помали етнички заедници во преамбулата на Уставот, тоа да се оствари. Така што јас на тоа гледам релативно оптимистички дека со тоа ја оставаат под отворена вратата за тоа да се случи во некоја догледна иднина, но секако за тоа треба, како што кажа и новиот премиер, преговарачка политичка влада во Софија со која нешто од тоа може да се репреговара. Значи тоа нема да има некоја големо суштинско значење, но може да има некаква симболичка сатисфакција за новата влада. Сега како што стојат работите, дали мислите дека може да се седне на маса и да се најдат некои заеднички решенија, стартни позиции за да се отпочне еве на некој начин преговор? Треба да оставиме да видиме. Значи, повторно не би зборувал за некакви репреговарања со нови позиции, туку повеќе за можеби некакво омекнување на бугарските позиции, декларацијата во парламентот и така натаму. Не очекувам дека тоа ќе се смени суштински, но на некое наративно ниво да се испрати некоја порака на добра волја од нивна страна, тоа би ја намалило кнедлата што треба да голтне новата власт која нели имаше цврст став за таа работа, а сега доаѓајќи на власт треба да ги решава проблемите, за тоа е изгласана. Мислам дека сега ќе им биде тешко, но ова ќе им идејата е како да им се олесни. И во таа насока мислам дека иако власта релативно се новава власт, односно ВМРО-ДПМНЕ пред се, релативно не фер играше во предизборието и минативе неколку години со цврсти позиции кои се целосно спротивни на стратешката ориентација за пристапување кон ЕУ и велење дека нешто значајно може да се репреговара, иако тоа и исто и ставот кон Преспа и никогаш Северна и така натаму, иако тоа сега гледаме дека било релативно нефер игра, затоа што кога се доаѓа на власт имате нов сет на одговорности и не може баш така да стоите на тие предходни предизборни позиции. Од друга страна, мислам дека треба јавноста
да го релативно да го затвори малку тоа прашање, да не ги повикува на одговорност секојдневно за ова, за да им се остави простор да бидат конструктивни и да не направат штета во и онака компликуваната меѓународна ситуација со соседите во која ние во моментов сме. Значи сега, еве сега се префрлам малку на Преспа. Така подбудно кое сега и нати на корисењето на корисењето на придавката Северна за официјална употреба по мене е еден позитивен исчекор кој дел од јавноста и го очекуваше и сметам дека треба да се продолжи во таа насока. Точно е, игра нефер ветувајќи дека нема да го користат тоа име, но политичката реалност, одговорноста што ја носи власта, налага да бидат конструктивни и таа конструктивност сепак треба да се поздрави и како што во една или две изјави премиерот спомна, да се затвори тоа прашање и да се оди да се дискутираат другите другите работи од новата влада која само што дојде на чело. Така, ќе има доста и домашни обврски реформи кои што треба нели исто да се исполнат, не само за евроинтегративниот пат, туку и воопшто очекување на граѓаните, бидејќи ветувањата беа доста големи и очекувањата се уште поголеми. Во делот на преспанскиот договор, туку уште малце би сакала да се задржиме, затоа што премирот рече дека не се плаши од ново вето од грчка страна, доколку се случи би било едно уште едно во низата. Што практично тоа би значило? Сега не очекува набрзо или самитот на НАТО, директно представување или на нашите ставови? Да, тоа е некоја порака во целиот овој сет на пораки кои го испраќа новата влада и премиерот поврзани со употребата на уставното име, има една голема амбивалентност која трае уште од подпишувањето на Преспа па се до денес, она тоа е суштината, ова е реалноста, не може баш да се свати што сака да каже, затоа што остава простор за маневар. Ова со што па добро, ајде ќе има уште едно вето, мислам дека е релативно неуместно, дека е на некој начин еден обид да се балансира пред својот електорат користењето на уставното име, па тој и одби да каже како ќе ја наслови државата на самиот самит, доколку му дадат збори нешто каже таму. Значи, мислам дека е малку напорно да се следи целово нивно наоѓање начин како сепак да го користат името и да бидат одговорна власт и да ги почитуваат уставот и законите, а од друга страна, тој цел балон од никогаш Северна, што предходно сами го изградија, да не им се удри од глава. Затоа, мислам, треба да оставиме да видиме како ќе се манифестира тоа во иднина. Уставните измени се уште едно клучно или високо на агендата политичко прашање за кое што ќе мора да, нели, да се најде заеднички став, имајќи во предвид дека во владата коалицираат сега и Знам и Вреди, кои што има директни позиции по однос на овие прашања и предизборно и во текот нели на кампањата, па дури и кога привлезот во владата, а ВМРО-ДПМНЕ имаше свои позиции. Како уставните измени би биле прашање кое што ќе донесе завршеток, односно заеднички прифатливо решение? Значи, ќе се вратам еден чекор назад. За уставните измени беа и се потребни 80 пратеници, значи двотретинско мнозинство. Предходната гарнитура, предходната композиција на парламентот и предходната власт очигледно не беа во можност да нема бројност без ВМРО да донесат уставни измени. Сега имаме нова композиција во парламентот и нова влада која е речиси двотретински поддржана. И сега од аспект на бројност, доколку ВМРО-ДПМНЕ најде некое козметичко решение да нешто репреговара, нема да биде воопшто никаков проблем
од аспект на бројност во собранието да се донесат уставните измени, дури и ако некој од нивните партнери, односно знам, не гласа за нив. Зато што СДС и ДУИ секако би гласале и секако вреди. Од друга страна, тенденцијата и покрај големата изборна победа и бројноста на пратеници само од ВМРО-ДПМНЕ, тенденцијата да се шири владеачкото мнозинство, мене ми укажува, меѓу другото, и на тоа дека сакаат да си дадат голем маневар за овие големи чекори, вклучувајќи промената на уставот. Така што за сега јас сум скромен оптимист. На што доколку ДУИ го условите тоа мнозинство со овој мајски договор што постоја? Па и без ДУИ ќе има мнозинство двотретинско. СДС ќе гласа. Зашто не би гласале? Мислам, не можам да предвидам ситуација, може ви грешам, ама не гледам, сценарио во кое ДУИ и ВМРО и СДС, кои до вчера беа нели најголемите европејци и заради тоа едните ги добија, другите ги изгубија изборите, сега би биле против уставни измени. Значи, од аспект на бројки, клучно е тука ВМРО-ДПМНЕ, како што беше клучно и пред изборите. Така. Интересно е што и Метио Нимиц и портпаролката на Европската комисија Ана Писонеро нема проблем со употреба на зборот северно-македонски. Вчера портпаролката нели имаше пресконференција, а медиаторот за ЕК Тимерини имаше интервју. Околу употребата нели на уставното име, тие имаат јасни ставови, меѓународната заедница веќе ги кажа нели своите позиции дека нема менување на преговарачката рамка и дека мора е условено нели уставните измени се практично оној праг кој што за продолжување на евроинтегративниот пат на земјава. Но генерално дали тоа создава дополнителни еве некои проблеми што ќе висат во воздух постојано со тоа северно-македонски. Прво, северно-македонски, нели не треба да се користи согласно... Користи, ама го искористија, клучно беше вчера. Да, ебе, тоа е една опашка од преспанскиот договор, која предпоставувам кога се преговарале последните детали, останала така. Значи, согласно преспанскиот договор, нели не постојат северно-македонски институции, туку институции на Република Северна Македонија, но не постои северно-македонски јазик, нација, луѓе и така натаму. Во англискиот јазик и за помалку упатените луѓе, користењето на северно-македонски доаѓа природно и секогаш треба да го коригираме. И јас, бидејќи сум автор на повеќе меѓународни публикации, во поголеми групи кај што се работи и така натаму, често пати дури тие што ги редактираат текстовите на англиски, менуваат, затоа што тоа е граматички поинтуитивно на англиски јазик, а може би и на другите јазици, па потоа ние како автори треба да интервенираме назад и да го објасниме, а имаше добро објаснување МНР на времето за тоа како треба се користи придавката северна и во кои контексти може и не може да се користи и треба да се корегира тоа. И сега тоа е работа на македонската дипломатија и на предходната и на новата и треба таму да се насочи енергијата. Тоа е јавен интерес, тоа е национален интерес. Придобивките од преспанскиот договор ние да ги максимизираме. Тие сиви зони кои за жало станаа во преспанскиот договор да ги осветлиме и да работиме за наше добро меѓународно. И во тој контекст треба да се реагира на тие лапсуси кои и предходно доаѓа и од американски функционери, ете и од Европската комисија, па дури и од медиаторот Нимиц. Значи, тоа е работа на македонската дипломатија и предходно и сега. Она што се домашни задачи, што се директно поврзани со евроинтеграциите на земјава, се реформите.
работи кои што сега еве првично економијата беше високо на агендата, ако не и клучната работа во програмата на новата власт на ВМРО-ДПМНЕ и најави за зголемување на пензии, најави за 1 милијарда инвестиции, нови капитални инвестиции, забрзување на економскиот раст, придвижување на економскиот стандард на граѓаните, она што може би најмногу и не тишти, кој ќе ги решиме проблемите дома, да се решат за нас, а не само за она постојано зборување, нели, причина повеќе за евроинтеграциите. Да не биде тие клучен предуслов, туку подобар живот и подобар животен стандард на граѓаните дома. Како стоиме на патот на реформите, бидејќи извештаите на меѓународната заедница, сите последователно ве последниве ги земеме, беа нотирани огромни забелешки токму во делот на неисполнување на реформските процеси. Да, реформските процеси е еден голем сет на работи. Еве, јас би се фокусирал малку на оние кои се пофокусирани на владењето на правот и борбата против корупција. Со нив почнува и завршува, нели? Со нив почнува и завршува пристапниот процес кон неу. И тоа се, нели, еден од клучните приоритети на новата влада. И секогаш треба да се гледа на реформите како реформите се за нас, не се за ЕУ. ЕУ треба да биде катализатор на таа промена. За жал, минатата гарнитура, минатата власт, особено во последните неколку години, го заборави тоа дека реформите треба да дојдат од нас и се за нас, а не се за пополнување и штиклирање некои коцки дека нешто е направено за ЕУ. Ние имавме многу критични прогрес репорти пред доаѓањето на СДС, значи во последните неколку години од владењето на Груевски, каде што се истакнуваше селективноста на институциите, селективната пасивност во борбата против корупција. Имавме споменување на фрази за робена држава и така натаму. Го знаеме тој период. Важен е... Хибриден кога... режим, па да, цикличен важен е хибриден за да, режим, за да дискутираме за денешната влада. Потоа имавме неколку години на консолидација и позитивни извештаи. И тие завршија со стагнација, односно со она заради што претходната влада ги изгуби изборите и дојде новата влада. Е, сега новата влада треба да научи од грешките на своите претходници, зборувам од владата на Груевски, но и од владата на Заев и Ковачевски. Но исто така мораме да забележиме дека во време на владата на Заев и Ковачевски со сите слабости на таа влада, ние сепак добивме многу поголема медиумска слобода. Сега рангирањата на позицијата на медиумска слобода на Македонија визави другите држави во регионот, ние сме сега лидери таму. Значи, некои демократски процеси беа и подобрени. Конкретно, околу владење на право и борба против корупција, останува да видиме како немаат, значи, они ги оставија тоа како главен приоритет. Јас вчера читав програмата на владата, таму има начелни заложби и нешто што не може баш да се дефинира како некоја мерка. Значи, тоа треба дополнително да се разработи и тоа и не треба да се брза со тоа, затоа што тоа се многу комплексни теми, каде што ако се чепне на едно место, после се прави проблем на друго место, зборувам за правосудството особено. Така е, конкретно само и... распуштање на судски да, тоа се... Тие се институции кои што не може така да речеме распуштање. Тоа има... се многу, да кажам, сензитивни прашања. Не велам дека треба ние сега да го задржиме статус квото кое е лошо, исклучително лошо, но од друга страна не треба се расфрламе советувања кои би направиле еден нов циклус на политички влијанија во правосудството и во другите антикорупцијски институции. И исто така треба да внимаваме тоа да биде усогласено со европските стандарди, пропишани од телата на Советот на Европа и од она што е договорено со Европската комисија како реформски процес. Значи, сето тоа е многу еден комплексен процес за кој треба време и треба да им се даде време.
и не треба да се брза како што се брзаше сега со реорганизација на министерствата. Од друга страна, ме зачудува фактот дека Министерството за правда во партиските преговори се даде на помал коалиционен партнер, и тоа на партијата Знам, која, поправете ме ако грешам, но немаше јасна некаква програма предизборна. Тоа е нов политички субјект со релативно нови лица. Тоа не мора нужно да значи ништо лошо, но и особено и изборот на релативно непознатиот за јавноста Игор Филков за министер за правда, кој сега треба да ги води тие големи, клучни и тешки процеси, за мене е едно изненадување и треба да имаме резерва, треба да дадеме време, но не сум сигурен дека ќе успееме, дека владата ќе успее да го исполни ветувањето за владење на право, борба против криминал и корупција. Зошто рековте избрзано беше законот за реорганизација на владата? Па, затоа што беше поскратена постапка, затоа што беше на крај нели изгласан во ситните ноќни саати, но пред се затоа што тоа како двотретински закон која суштински ја менува организацијата на повеќето министерства, тоа треба да, за таква промена треба да предходи една сериозна институционална анализа, каде се проблемите, каде и како треба некои работи да се променат, а не го добивме тоа. Значи, тоа беше нивно предизборно ветување, кое верувам дека добро било дискутирано во рамки на партијата, на ВМРО-ДПМН, но за еден таков закон да се донесе, сега јас го земам предвид контекстот дека тие сакаат да го донесат за да им се отвори вратата да направат влада како што сакаат да направат, но носење на таков закон е лоша пракса. Особено, например, во предлогот на законот се велеше дека се работи за, не се работи за сложен и обемен закон и затоа може да се донесе по скратена постапка. А тоа е двотретински закон која го менува описот на владата. Значи, тоа е сега продолжување на еден стар преседан на брзање и неинклузивно креирање клучни државни политики, кои треба да го напушти оваа влада, а ова беше спротиставен знак за тоа. Добро, иако тоа е едно од првите работи, може би беше, иако беа најавени помалку министерства, сега излегува повеќе. Тука има многу контрадикторности и недоречености. Не знам дали имаме време да ги искоментираме дел од нив. Например, чудно е таму воведувањето на нови или одвојувањето на одредени ресори од или префрлањето на одредени ресори од едно во друго министерство. Јас ја гледам, го гледам тоа како некоја желба да се покаже елан и промена, да дека ќе се биде различен, но не можеме да зборуваме за никаква рационализација на државната управа ако се зголемуваат министерства. Сега тие нови министерства ќе имаат заменик министри, замениците министри ќе имаат свои шофери, свои канцелари, можда и кабинети и така натаму, значи се измислуваат работни места за да се вдомат партиски кадри на главната партија и на коалиционите партнери, и тоа е првата контрадикторност. А има и други контрадикторности, например, воведување на Министерство за култура и туризам е некакво мешање на баби и жаби, затоа што туризмот е пред се една економска дејност, културата е специфична, затоа што држава, мала држава како Македонија, мора да има внимателен однос кон културното наследство, кон македонскиот јазик, кон уметноста, културата и така натаму. Значи, тоа е веќе еден голем и релативно комплексен ресор. На тоа да му се додаде еден економски ресор, каков туризам е тоа? Тоа е повеќе да се изгради некаква, може да се стави Македонија на светската туристичка мапа да, преку културните и национални обележја, но мислам дека е тоа несрекна формулација на ова министерство.
Исто така, одвојувањето на трудот од социјалната политика и префрлањето на, на ресорот труд во Министерството за економија е по мене десничарски, но исклучително лош потек, затоа што трудот значи заштита на работничките права. Работничките права се социјална категорија и се социјална политика. И затоа мислам дека Министерство за труд и социјала е многу подобро, по-логично организирање на тие две надлежности, отколку Министерство за економија и труд. Затоа што работниците мора да имаат институција која ќе ги брани нивните интереси во рамки на владата, визави економските интереси на крупниот капитал и на странските инвеститори, но и на домашните. Но тоа е релативно, да речеме, десничарска про-бизнис ориентација, која мислам дека не е добра. Може би тука се надоврзуваат едно на друго прашање, па вчера една од почетните, може би, првично клучна работа која што беше најавена, капитална инвестиција, нова капитална инвестиција за изградба на ветерници до година, меѓутоа една од економските бум проекти кои што беше најавен, се најавуваат и уште нови капитални инвестиции, финансиска инекција од 1 милиарда по високи пензии. Еве вчера поминан или законот за енергетика, нема поскапување на струјата. Наведум, убаво звучат овие работи, првично, кога се најавуваат, нели, кога допираат директно до стандардот на граѓаните, но колку реално се остварливи? Па мислам дека добар дел од работите се остварливи. Мислам дека новата влада ќе даде една нова енергија, еден нов ентузијазам и дека ќе оствари добар дел од својата економска агенда. Но повторно се поставува прашањето по која цена, затоа што овие странски инвестиции, давање концесии и така натаму, имаат една прикриена цена за обштеството. Точно е дека ќе отворат работни места и така натаму, но ние не ги знаеме деталите во тие договори. Колку условите, така. Колку од таа енергија која ќе се произведе, по која цена ќе се продава, колку, која ќе биде цената за, по која македонските или ЕСМ и така натаму ќе откупуваат таа струја и така натаму. Значи има многу специфики кои дополнително ние треба да видиме која ќе биде придобивката за македонската економија, за граѓаните и така натаму. Но генерално мислам дека ќе има едно позитивно придвижување во тој поглед. Да се надеваме, ревизорските извештаи баш не се позитивни. Во кој дел сакате и во кој сектор сакате? Еве, вчера беше последниот ревизорски извештај, токму во делот на капиталните инвестиции, каде се покажуваат многу недоследности. Значи, премногу долго долговлечени проекти, она што може би граѓаните на вистина го очекуваат со години од Скопје до Охрид да патувате со часови, автопатот да не е изграден со години е нешто што на вистина е рак рана за секој граѓанин, а тоа така е еден од туристичките бисери во Македонија, во кој што ете и она што го зборувавме, ако сакаме да ја ставиме Македонија на туристичката мапа, треба да тргнеме од дома. Така нешто е што треба да се направи како директна инвестиција и да се реализира, а не постојано да се ветува. Затоа ве прашав. Генерално ние го мешаме може би терминот партија, терминот политика, па кога сакаме да зборуваме за политички работи и патиштата се политика, и здравството е политика, политика, и економијата разбира, е политика, и нешто што треба ова, затоа го реков, домашни задачи што мора веднаш да ги направиме. Немаме време веќе, нели, да веруваме на ветувања дека да ќе биде и долгорочно со децении наназад да се провлекува. А тоа еве и последниот извештај токму тоа го говори на ревизорите, да не остануваат нели само како извештај кои што ги детектирале проблемите, но решенија нема. Ја начнавте инфраструктурата и ги начнавте ревизорите, па тука е две тези што сакам да ги комбинирам вака. Значи, моите очекувања се дека ќе има придвижување на планот на инфраструктура, на планот на ова што они
сакаат да се фалат, и моите, се лопати, и на граѓаните, лопати, дай Боже, фрлање, да сечење ленти, проекти, проекти, проекти. Значи, проекти ќе има, пари делумно ќе има, делумно ќе има задолжување, каков ќе биде ефектот, како што кажав, треба да ги видиме деталите, ќе видиме. Да. Од друга страна, она што е поважно и се врзува за ревизорските извештаи, е дека ние треба да градиме одговорни, непристрасни, домакински институции. Значи, треба да градиме институции, не само да правиме проекти со кои ќе се отвара чешма, ќе се прави пат и така натаму. Потешкиот дел е да се изградат институции кои ќе бидат департизирани, институции во кои ќе веруваат сите граѓани, институции во кои нема да има потреба да се фати врска, да се подмити некој за да се добие услуга. И тоа е главната одговорност на оваа нова влада. Повторно, почна со политички пазарење како сите предходни, сега ќе се пополнуваат втори, трети ешалони. Тоа е во целосна спротивност нова предходно што го зборувам, департизирање на институциите. Значи, тука прашање е колку новата влада ќе успее да ги изгради институциите. Затоа што они велат во својата владена програма дека сакаат враќање на Македонија на вистинското место како просперитетна, праведна и динамична демократија. Тоа Македонија никогаш не била. Не може да го вратат тоа. Кај го вратат? На време на Груевски беше просперитетна, динамична демократија. Не дозволија промена, мирна промена на власта. Тоа не е динамична демократија. Значи, нема на што да ја вратат, треба да ја изградат. Тоа е многу тешко, не треба да имаме големи очекувања, но тоа е ключот кој, ако некој може да го направи, е сега влада со, речиси, двотретинско мнозинство. И тука треба и ние како јавност да го ставиме својот придонес и да буткаме, да дадеме, да направиме еден конструктивен притисок за новата влада да се обиде да изгради непристрасни институции. Дали тоа би значило дека ќе има, секако ќе има некој ќе биде незадоволен, но ќе значат ли тоа резови? Па не очекувам резови затоа што никој не влегува во политика за да не добие, за жал. А такви резови треба да има и тие резови требаше да ги направи владата на Заев, особено од кога добија на првите локални избори, тогаш има маневар да направат поголеми резови, не ги направија, нема доволно поддршка во парламентот, мора напротив, наместо резови, да прават компромиси со секој и секаде. Овие сега не мора да прават толку многу компромиси, иако веќе направија огромни компромиси, правејќи волкава масивна коалициска влада, но од сега па натаму, да, треба резови, треба непопуларни резови. Затоа што многу луѓе, знаете, ние сите се жалиме дека има многу корупција, но многу луѓе им одговара статус квото, и тоа не се само луѓе кои се директно корумпирани, туку и луѓе кои се некако, на некој начин, живеат од некоја мала корупција. И кога велам корупција, не мислам само на примање, давање, мито, туку велам ова непристрасност, односно пристрасност, фаворитизам на институциите. За тоа да се смени, треба големи резови и тие резови коштаат политичка цена. Сега они имаат голем политички капитал, сега е моментот да ги направат резовите. Во владината програма, они предвидуваат намалување на јавната администрација за 10%. Тоа за во владина програма, по мене, и мал број. Требале да стават 30%, па да реализираат 10%. Но, ајде да видиме како ќе оди. Еве, например, одлуката на министерот Таравари за укинување на позициите за економски директори во клиниките е добар рез. Но такви резови треба да има секојдневно. И тоа е главниот проект на кој треба да се фокусира владата, а не на, мислам, не велам дека не треба да, нели, да прави инфраструктура и така натаму, но главната инфраструктура треба да бидат институциите, а тие се најабстрактни и најтешки за решавање.
Добро, полесниот дел за ова во здравство според мене, бидејќи тоа беа договори кои што им завршуваше, нели мандатот. Да, и беа сега стари функционери, така е. Сега како ќе ги вдомат новите? Значи не треба да има вдомување на функционери, треба да се донесе законот за високо раководна служба. Не треба да има ВД директори без квалификации. Треба стручните луѓе во клучните институции тие да работат. Така ќе се задржи стручниот кадар во администрацијата, ќе се мотивира дека треба, ќе се испрати порака дека се исплаќа да се биде професионален, да се има интегритет и така натаму. А не да се сите институции да ги води партиски најчесто неквалификуван кадар. Па дури и онаа двојност што е во функционирањето нели на институциите од политичкиот аспект, нели од коалицијскиот аспект, да не биде дека одговараат пред партијата, туку да одговараат пред државата, пред владата. Она што е функционално, да одговараат пред владата и да се изградат, да се изгради квалитетна судска власт, да одговараат пред законот. Така. Пред крајот на нашиот разговор би сакала да го сублимираме она што може би е рак рана на ова општество, се провлекува со години наназад и селувањето на младите. Жално, но тоа што е реалност е дека голем број на млади заминуваат од земјава, неповратно заминуваат од земјава. Суштинската работа на секоја влада, значи токму и на оваа, бидејќи сега одговорноста е незина, е да се направи добро тло во земјава, стабилно тло, стабилни институции, стабилен државен апарат, кој што ќе одговори нели на барањата на граѓаните, да можат младите да чувствуваат сигурност, да вложуваат, да работат, да учат да работат и да останат тука. Како тоа да го направиме? Па, тоа зборувавме, да изградиме квалитетни институции, непристрасни, каде што секој граѓанин е еднаков. Тоа ќе биде доволно за младите личности? Па, тоа многу тешко да се оствари. А инако е повеќе од доволно. Благодарам многу за разговорот. Се надевам дека имаше интересни аргументи кои што ќе бидат причина повеќе за идната власт да размисли, можеби и предлози како понатаму треба да делува. Очекувањата, реков, се големи, ветувањата беа големи. Со право граѓаните сакаат подобар живот и заслужуваме подобар живот, затоа што живееме во една прекрасна држава која што треба да си ја сакаме и негуваме. Благодарам сте уште еднаш. Благодарам за поканата. Почитувани, вам ви благодарам што бевте овие минути со нас. Во вториот дел имаме исто така интересен разговор околу нели младите, околу нивните желби, нивното образование. Верувам дека ќе бидеме интересни да го задржиме вашето внимание, но пред тоа имаме краток блок реклами. Да ги погледнеме.